добро вечер. Може би сте малко изненадени, што сум вечер вас сам, но од оправдани причини, водителката на оваа емисија отсутствува изненада и за да не пропадне терминот и актуелноста која што ја носи овој мик, за да биде прокоментирана, се согласив да во емисијата бидам вечерва само јас. Сакам да кажам дека мојот пристап ќе биде како адвокат професионалец, ќе се обидувам во моите кажувања да правам илустрации од моето работење преку адвокатската канцеларија, но моите ставови, сватете ги како лични ставови, не како став на било која партија, групација, дружение на граѓани и слично. Најнапред сакам да укажам на актуелноста што е во изминатиот вчерашен, а и денешен ден. А тоа е оформење обвинителниот акт против група од 30-тина лица, кои што во март месец, во април месец минатата година, го загрозија уставниот поредок и безбедноста на Република Македонија, така да на листата на обвинети се многумина познати ликови од политиката, естрадата, од здруженијата на профамаровските настроени млади сили и така натаму. Меѓутоа, очигледно е дека во овој момент недостасуваат главните ликови кои што го организира и беа налогодавачи за 27 април, односно, кога требаше да биде срушена, ликвидирана, уплашена, избркана од парламентот, сегашната позиција, а тогаш коалиција за позиција, која што имаше мнозинство на парламентарните избори за да формираат веднаш влада. Набојот што предходно беше правен од страната на председателот на Република Македонија, господинот Ѓорѓи Иванов, истовремено од председателот на парламентот Трајко Бенјановски, кој сакаше да продолжи уште еден мандат, па он го отвори заседанието на новиот парламент. Демек на тоа имал право, сите имаат право на се, дури и државата да си ја смеат како своја прчија. Па затоа се случи тоа што се случи. Истовремено, во рамките на именувањата на лицата што ни достасуваат во овој обвинителен акт, е и Никола Груевски, поранешен премиер, како и поранешен или експредседател на ВМРО ДПМН, бидејќи очигледно беше поттикнувањето на преце ВМРОвски определените граѓани во Република Македонија, не мора се членови на ВМРО ДПМН, значи во рамките на ова не би смело да биде подзаборабена и неговата улога во организацијата на тој кобен 27 април минатата година. Па, некои тоа го кажуваат како не би било честно да тие бидат заштитени, меѓутоа без нив не би имало целина да се опишат действијата за 27 април во рамките на описот на действијата предвидени во Кривичниот законник на Република Македонија во однос на кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста на Република Македонија. Ова би требало да биде и како некоја поука дека во иднина
Секоја власт треба да биде замената доколку на парламентарни избори тоа го сакаат гласачите. Не на фалсификувани, не на изнудени, не на купени гласачки ливчиња, како што, например, јас кажував, малце како иронично, дека во Дьоче Петров, во населбата Гологузица или Новоселски пат, каде што има една населба со неколку илјади жители роми по националност, а веднаш до нив започнува населба на зидани згради, колективни стамбени згради, каде што претежно се македонци и други граѓани од други националности, но не ромски. И сега, една од лицата која што ми ги кажа информациите на кои што јас верувам, беше дека кај нив дома пристигнала екипа од тројца, двајца ВМРовци и еден ром, и ги прашале кои ќе гласа да го стават веднаш на список, со тоа што за нив по 1200 денари од глас давале веднаш во кеш, во мотово, а ја имале и обрската да бидат трпеливи и со патничко моторно возило ќе дојдат таксисти без таблички за такси и превоз да ги земат, да ги однесат до гласачкото место и да ги вратат назад. Меѓутоа, ова не би било ништо посебно, доколку не беше коментарот следен. И ми ги замисли адвокате, кај нас по 1200 денари, а кај македонците во зградите по 3000 денари за глас. Зошто? Што е мојот глас помалце? Па јас реков што не се спротивставивте. Мачути трајк толку што даваат на оваа сиромаштија, така да сиромашните луѓе беа подкупени, но исто така поделени, не подеднакво ставени на исти кантар. Туку, според проценката, се пазареле во смисла да пројдат и ефтино, а да имаат и бројност на гласови. Во рамките на промената на секоја власт, тоа треба да биде сватено како правило, бидејќи апсолутно власта не треба да се менува за да се сруши таа предходната, која што треба да биде заменета, се што создала да се сруши, туку треба да се надгради. Секоја нова демократска гарнитура треба да вложува нешто повеќе од знаења, од личен интегритет и слично, и правилно користејќи ги обществените средства, буџетот, што би рекле, во рамките на тоа ќе има многу поголеми можности за контрола на позицијата од страна на опозицијата и врз основа на таа контрола и оценки што ќе ги даваат граѓаните, односно гласачите, обществото ќе се движи малку по-демократски и побрзо напред. Во рамките на актуелностите, без сомнение е и денешната вест, која што малце простои застрашувачки, дека доколку грците не успеат да ја наметнат својата волја во однос на некоја територија во Албанија, за да биде како нивна, албанците најавуваат протести до степен на закана со војна, доколку територијата на која што претендираат грците од Албанија стане признато од страна на новата албанска власт, која што претендира исто за прием во Европската Унија. За како услов да се влезе во Европска Унија, нели се вели дека треба бидат расчистени и соседските односни, односно да се има добрососедски односи со сите држави со кои што граничи државата претендент за прием во Европската Унија. Се разбира, ова не треба да биде сватено како
директна закана, но ова мора да биде сватено како еден нов момент за неизвестноста кон која што одиме во однос на нашата голема надеж за утврдување на ден за почеток на преговори со Европската Унија. Тоа значи и председателот на Франција, Макрон, кој што деновиве малце ни ги олади надежите во однос на приемот, односно препораката за прием во Европската Унија за Македонија, па нашиот премиер Зоран Заев вели, може ќе му омекне срцето, меѓутоа, да не заборави дека во Европа нема срце, нема емоции, таму има исклучиво само интерес. А интересот нивни во моментот го гледаме секој од свој аспект, но јас ќе додадам уште еден. Во моментот во Европската Унија се членови, буквално сите, освен Енглезите, кои што веќе не се членови на Европската Унија, значи, членови на профашистичката групација од Втората светска војна. Од кого да почнеме? Кој што му дава поддршка на Хитлер, на фашизмот? Италија, Албанија, Бугарија, Мађарска, Руманија, Австрија, Чехословачка, Франција, Полска, Шпанија. Значи, земете ги сите членки кои што се сега тамо, се сите со една врска со фашизмот од Втората светска војна. Македонија никогаш не била во таква групација. Македонија никогаш не била фашистички настроена. Македонија секогаш била слободолюбива држава. Тоа го има стекнато од вековното робство од страна на турците, за да може да се обстане, значи трпение, спасение, така најчесто велеме. И еве сега дојдовме во фаза кога имавме после Втората светска војна собствена држава, за прв пат, признаена во Обединети нации, запишана како една од шесте републики на Демократска Федеративна Република Југославија и со пренесени овластувања на Федерацијата за да може одбраната, заедничкиот економски пазар и некои други овластувања да бидат пренесени на Федерацијата, за да може да имаме квалитетна, силна држава. И таква имавме, тогаш Југославија, во рамките на тоа и Македонија, беше средно развиена држава, со средно имотни граѓани, со најголем број на средна работничка класа, средна класа, извинете, која што секаде во светот е двигател на развојот, а во Македонија, бидејќи меѓу многуте кои што нема правилна представа што значи плурализмот, како мене, например, и јас тогаш мислев плурализм, значи, ако една чистачка во Стопанска банка земаш 1500-1600 марки месечна плата, во плурализмот, каде што се создаваат по-добри демократски, што значи по-добри економски услови, така ќе имам барем 3000 марки месечна плата. За жал, ние бевме убедени, барем јас, дека ќе имаме навистина многу зголемен квалитет на живење, иначе цел свет беше наш, во секоја држава можевме да одиме, бевме признати и почитувани. Како бивша, како СФРЖ, односно една од републиките на СФРЖ, како Република Македонија. Дури во Македонија, да подсетам на некои детали, студира во Сред Скопје, на Скопскиот универзитет, стотици млади грци на македонски јазик. Значи,
на медицински факултет, на филозофски факултет, на градежен факултет, на многу факултети на Скопскиот университет, меѓутоа така студира грци и во Србија, студира во Белград, во Ниш и слично, што значи дека јазикот воопшто не беше проблем. Почитувањето на постојањето на друга нација не беше проблем. Сега искочи проблем од кога се направи меѓународен пуч врз бившата СФРЈ за да се симне лидерот на неврзаните во светот, а неврзаните во светот беа една третина, односно поголем број држави во однос на население и од источниот блок и од западниот блок. Значи, требаше да се сруши блокот на неврзаните и еве сега чат пат слушаме еднаш годишно, два пати годишно во врска со таа организација, меѓутоа, бидејќи не функционира, нема лидер, нема кој да ја води, таа само е како историски факт. Ја сруши ја Југославија, но сега не е целта да се сруши Македонија, бидејќи Македонија си ја доби самостојноста на референдум, се осамостоивме и станавме независна држава, но ја направивме државата без проливање на крв. Но затоа со енормно осиромашување и крадење на богатството што ние со децении сме го создавале во Република Македонија и нашите предходни генерации, со тоа што како сусивачи извлекоа парите, во тоа им помогна многу, да кажеме, лица на кои што големите светски сили им ја дадоа можност да или направија се за да раководат со државата, а всушност се осознаде простор да се пљачкаат идните генерации, па им беше кажано дословно дека не смеат да се мешаат во било какви надворешни бизниси каде што се перат пари во однос на дрога, оружје, белоробје и слично, туку се што ќе прават да прават тука, натре во Македонија, и да не си ги загрозуваат главите, лидерите на партиите. А се што е под главата во секоја партија може да биде подложна на гонење, судење, па дури малтретирање, па дури ликвидација. Во рамките на ова, значи, сега живееме во едно премрежје, каде што ние наметната меѓународната политика на преден план, па сите граѓани во Република Македонија се чувствуваат повикани да зборуваат за високите политики, во смисла за меѓународни односи и слично, со тоа што се трга вниманието на страна, за да не се види колку се пљачкаше буџетот од страна на тогашната ВМРО да помане како партија, која што го преодводеше коалицијата со ДУИ и така надаму, предходно со ПДП и ДПА, и го пљачка буџетот се во името на тоа дека градат нов систем, ново обшество, а всушност тие си направија една собствена држава, па така да Македонија до пред една година беше единствена држава во светот каде што криминалци си имаат своја држава. Тие криминалци не станаа туку така, туку по порачка, по барање, па меѓу првите ќе ги спомнам. Лјупчо Георгиевски, Никола Гревски, Сашо Мјалков, Камчев, и стариот, покојниот и младиот. Меѓу нив, Минчо Камчев, Минчо Јорданов, извинете. Меѓу нив, Дзинго,
кој што беше дури на врвот на криминалците, се во име на тоа дека е лидер на Социјалистичката партија на Македонија и дека има големо членство, а уствари имаше само голем бизнес со ВМРО, да помене, па си ги поделија ресорите. Така да во годината пред падот на предходната власт, точно се знаеше кој е подрачје на која политичка групација припаѓа, што му припаѓа на Сашо Мелков, што му припаѓа на Љупчо Георгиевски, што му припаѓа на Али Ахмети. Значи, си ги има поделено териториите, во смисла во која територија, кој ќе пљачка, ќе рекетира и истовремено ќе врши контролата на власта. Така се случи да во Македонија настане една психоза на страв во Коска и кај населението, дека мора да се солидаризираат со криминалот што го гледаат пред себе, ако сакаат да останат читави, да не бидат малтретирани, снимани пред судовите како што ги носат, како осомничени сторители на разни кривични дела, снимани со видеокамери, со телевизиски камери, тоа да се види колку е оваа власт опасна за граѓаните и со таква една психоза владеева во Македонија 11 години. И на секој две години постоева избори, каде што немаше отчет за нешто што се создало, туку имаше отчет да гласачкото тело во смисла кој ќе се тестира гласачкото тело, дали ќе дадат довербата на ВМРО да помане и ДУИ. И тоа се даваше постојано, бидејќи се трошеа еднодна количина пари за секој од тие избори, така да некои од нив се и опатени со специјалните постапки на специјалното јавно обвинителство. Кога зборуваме за специјалното јавно обвинителство, сакам да кажам дека во моментот тоа има една голема улога за започнување на постапки кои што се во кои што се обвинети поранешните лидери на политичките партии, насловени како најголемите криминалци во Република Македонија, бидејќи тие имаат над 18 милиарди евра опљачкани од буџетот на Република Македонија. Истовремено, со разноразни инкримирани дејствија на злоупотреба на јавните набавки, на злоупотреба на кредитите од меѓународните кредитодавачи и слично, значи се збогатија енормно, и истовремено, за да не одат затвор, и покрај тоа што специјалното јавно обвинителство беше формирано со цел да заминат побрзо на проверка на тоа дали се и ако се, колкави се, како криминалци и како побрзо да се вратат опљачканите парични средства, бидејќи се опљачкани над 6 генерации во државама, а тоа се дознава на следниот начин. Ако за оваа година буџетот на Република Македонија изнесува 3 милиарди евра, нешто над 3 милиарди евра, поделете ги над 18 милиарди евра на 3, ќе добиете 6. 6 годишни буџети, тоа се 6 генерации опљачкани. Затоа младите овде, од една страна, соочени со бесперспективноста за вработување, од друга страна, со бесперспективноста на демократско однесување, затоа што требаше припаднеш на политичка групација, за да може да се надеваш дека ќе добиеш работа, стипендија, кредит и слично. Во рамките нова, во стратегијата на владијачката
партија ВМРО ДПМН, па и други, беше да ја намалат, да го намалат ризикот и опасноста од млади незадоволници, па затоа им ги отворија широм границите за да ја напуштат Република Македонија, за да може да идат да го заработуваат лебот во странство и тука да го намалат притисокот на невработеноста. Во рамките на ова, всушност, се создаде една состојба која што беше договорена во јули месец и август месец 1998 година, кога требаше да се симне СДСМ од власта со помош на американците. Тогаш главниот збор ги имаше Христофер Хил, како американски амбасадор кај нас. И во рамките на таа нивна стратегија, Ѓупчо Георгиевски му припадна улогата на Бугарман да ја води пробугарската политика, идеолошка, и тоа и го направи, така да се создаде една ситуација каде што 100.000 млади луѓе зема бугарски државјанства, не сакајќи да бидат бугари, ама беа принудени заради тоа што бугарскиот пасош обезбедува излез во Европа за обезбедување полесна работа и слично. Втората работа што се случи, тоа е со грците, кои што имаат задача да соберат се што е вредно економско во Република Македонија, па така започна со откупот на акциите од Скопската цементара, тоа беше како една златна кокошка, до ден денес кај, а ќе биде и во иднина. И истовремено Стопанска банка и многу други економски субјекти од Република Македонија станаа собственост на грчките газди бизнисмени, приватници, а и грчката држава, како што стана и рафинеријата Скопска, дел на државна фирма од Грција, која што го случи договорот за купувањето на акциите од Окта. Во моментот, значи, треба се каже само уште нешто од тој договор што го правеа странците кога го донеса Ѓупчо Георгиевски, ВМРО и ПДП и ДПА, а потоа ДУИ во власта. Значи, а тоа е дека и Албанија си имаше своја улога во рамките на поделбата на колачот во Македонија, така да албанците беа стимулирани да секогаш дигаат глас дека ќе бараат федерализација, ќе бараат отцепување, ќе бараат, за да може да се одржува хаосот во Македонија и во тој хаос да се слаби духот на населението, бидејќи државата како држава гледаме дека е целосно. Имам знак од режијата, малку одмор со реклами, а потоа ќе продолжиме. Авангардната граска или патувачка убавица ќе се паркира во мојот двор. Kia Ceed од 12.590 евра. Почувствувај ја забавата на возењето. Кога не си веќе дете или кога твоето дете ќе тргне по својот пат, тоа е времето кога можеш да живееш како што сакаш. Тоа е времето кога можеш да ја слушаш твојата музика гласно или да експериментираш со себе.
без да се плашиш, да се изволкаш. Време е да живееш по своите правила. Новото Kia Rio. Твое време, твои правила. Въртете нов лист и стартувайте я най-силната емоция. Засилете ги вашите очекувания. Очекувайте активиране на сите сетила. И забрзайте кон новата инспирация. Поставете го сигурносниот појас. Полетуваме. Новиот Kia Sportage. Мокно привлечен. Kia Motors Македонија. Повторно со разведување на актуелностите што не обкружуваат во Република Македонија од сите области на живење, па логично е сега да укажеме неколку да укажеме на неколку работи во право раздавањето.
Се почесто слушаме на нашите медиуми, а и гледаме на малите екрани, дека предходната власт, која што секојдневно дефилира во Скопскиот кривичен суд, односно Основен суд Скопеден Скопје, а се во врска со обвиненијата на специјалното јавно обвинителство, слушаме дека судовите работат по диктат на Зоран Заев. Јас сакам да кажам дека во судовите се чувствува малце една промена на истите судии што беа до вчера судии на Никола Груевски и на фамилијата, затоа што не се направи реформа во судството, а се сакаше, а се стишија малце желбите, веројатно сугестиите од надвор се, дека треба да им се даде шанса на истиве овие судии да се извадат за она што предходно го работеа, а тоа го злоупотребува овластувањето што го има како судија, па работеа најчесто по нарачки. Како, например, не е се уште изгубена желбата да се помагаат осигурителните компании, особено големите, со тоа што ќе бидат заштитени или ќе им се заштедуваат делови од паричните средства, што според разноразни премии треба да припаѓаат на граѓаните по разни основи, кои што исклучиво се обраќаат по судска заштита, затоа што при доброволното давање се постојано оценувани во смисла со обезвредните износи за нивните надоместоци за штети за кои што тие склучувале разни осигурителни полиси. Па како, например, ако во минатото осигурителните компании работеа на начин да има своји истурени оделења во хирурските клиники, каде што после сообраќајките доаѓа повредените лица, одма тука на лице место се земаа податоци и беа препорачувани разни адвокати, односно мешетари други, за тоа да земат, да ги ангажират нив за надоместоци на штети, за да може потоа надоместокот на штета да се минимизира, за да остане големиот дел од тоа што треба биде исплатено на оштетеното лице, да остане тоа во буџетот на осигурителната компанија, за да може да добијат сите, да бидат сретни, на сметка на тој што треба да ја добие поголемата висина на надомет за штетата. Така беше во минатото, така и сега. Значи, нема промени во судството. Еве, сега еден најсвеж канцеларијски пример ќе ми кажам, но нема да ги кажам имињата, тие самите ќе се препознаат. Има еден случај, каде што во една сообраќајна незгода, на пешачки премин во Кичево, едно лице, кое што не е жител на Кичево, со патничкиото моторно возило, пригазува две девојчиња, од кои едното тешко го повредува, другото поминува само со телесни повреди. Тешкото повредено девојче е со скршени коски, карлични, ребра, раце, нозе и сплескана глава. Во рамките на ова, значи намерно го кажат тоа сплескана глава, бидејќи лекарските документи тоа го кажуваат, и детето е инвалид, за да може да судија во судот во Кичево да може да му помогне на сторителот на незгодата, наместо да биде осуден, бидејќи на пешачки премин настанува незгодата, нема во Кичево други семафори, освен еден за полагање на возачки испити, барем не во тоа време, и сега се случува да повреденото девојче, кое што е апсолутно неспособно да збори,
судијата како да му взима изјава на девојчето, си диктира своја приказка судијата и човекот проаѓа само со една условна казна заради поделена одговорност. Девојчето одговорно било затоа што проаѓало на пешачки премин. А тоа судијата знае зошто го направил, заради, веројатно, некаква услуга на некој пријател. Не мора се да биде тоа со пари. Може некој од судот помара услуга за да се стори ова, да се убажи колку што може повеќе. Девојчето е тежок инвалид, но, бидејќи никој не сфатил дека треба да направи заштита на девојчето, а не заштита на сторителот на незгодата и на осигурителната компанија, веднаш се појавуваат како мешетари лица од осигурителната компанија на Зоил Македонија, која што сега тие ја напуштаат, но затоа приватно работат и вршат посредување со тоа што се зима подпис од лице кое што е апсолутно делно неспособно, за да може во име на тоа лице да се доврши постапката за надоместна штета од осигурителната компанија. И во моментот, значи, никој не се сетува дека девојчето штом ја е во болнички услови, во костозглобна и не знам каде тамо во окридските болници, дека ја санираат за да може да остане жива, а не за да остане деловно способна. И во тој момент, значи, сите се прават на тошо, не ја гледаат вистинската состојба дека треба биде заштитено девојчето. Мешетарите со осигурителната компанија се договараат на штета на девојчето и се исплаќа една третина од тоа што требало според законот да го добие. Бидејќи плафонирани се износите до 100.000 евра од штетен настан. Значи, од сообраќајна незгода е вака. Во тој момент, кога доаѓаат паричните средства, кога мешетарите си го взимаат својот дел, и одеднаш му текнува на таткото, на девојчето, дека всушност тука станува за големо изигрување од страна на осигурителната компанија, судот и мешетарот, и доаѓаат во Скопје по препорака да видат дали јас може нешто да сторам. Кога видов каква злоупотреба направиле, а тие, да речеме, негде околу 60.000 евра заштедуваат на компанијата, наместо да ги дадат кај девојчето, како надомест за нематериалната штета, а и материалната, бидејќи таа е цел живот инвалид, таа не може никогаш да работи. Значи, во моментот гледам дека се направени големи изигрувања, советував да се поништи спогодбата со осигурителната компанија што ја склучиле мешетарите, истовремено да се води постапка за одземање на деловната способност и да се утврди времето од кога е одземена деловната способност на младата девојка, па се та со лекарски вештачења од невропсихијатристично, како што предвидува законот, во рамките на судска постапка беше кажано дека тоа девојче е со немање на деловна способност од моментот на незгодата. Бидејќи тоа се констатира со докази, со решение судско и се поништи и спогодбата во постапка за утврдување на ништовност на таква спогодба по тие законски причини, да не претварам сега во правно расправање. Во моментот судот во Скопје, Основен суд Скопје 2, во Скопје, целосно ја свати состојбата, изигрувањето од страна на судот во Кичево, од страна на осигурителната компанија, нема да ја именувам кој е, и од страна на мешетарите, на штета на девојчето и на незините права на поголем паричен надомест,
и се донесе пресуда каде што се даде максимумот на девојчето што законот го предвидува. Меѓутоа, наместо честитки за судството, бидејќи ете направеден чекор, а тоа се истите суди и тогаш, и сега, и тие што ќе бидат реформирани и нереформирани, меѓутоа, суди кои што треба почитуваат закон и да применуваат закон, по жалба на осигурителната компанија, отиде предметот во апелационен суд и тамо во апелационниот суд се најдоа некои стручњаци и суди кои што велат дека штом девојчето деловната способност ја обезбедила после, ја изгубила после 2 години со решението судско, тоа значи била деловна способна во моментот кога ја давала изјавата и подписите, што е апсолутно грубо злоупотребување на законот од страна на судиите, затоа што не може човек со сплескана глава да биде деловно неспособен и да му биде одземена деловната способност, кога ќе се донесе судското решение, наместо кога е настанот, како што и вештаците утврдиле дека од моментот на гнечување на главата, таа е више деловно неспособна. Зашто станува збор? За пари. Каде одат тие пари? Одат во джебот на осигурителното друштво, на посредниците, на судиите, кои што може би не тие директно што помагаат, меѓутоа тие вршат некоја услуга на некој што побарал од нив за да останат парите нечепнати тие 60.000 евра кај осигурителната компанија, а дел од тие пари со сигурност се трошат за компензирање на услугите. Со други зборови, не е ова судство на заев, ова судство е последица на злоупотребите на кои што ги научи предходната власт, особено од доаѓањето на ВМРО ДПМН на власт од 1998 година од есента, а започна започна случајно со промените на законите за судовите, за јавното обвинителство, за адвокатурата, за правобранителството, каде што се кажа дека сите имаат право на работа, подеднакво право, така да ако си сега судија, утре може да бидеш адвокат во истото подржје кај што си бил судија. А ако си сега обвинител, утре може да бидеш адвокат таму кај што си бил и обвинител, таму кај што ги имаш каналите, со полиција, со судији, со судови, со се и се што. Беше кажано тоа дека секој има право на работа и дека не може блок да се изразуваат сомневања во смисла дека ќе има злоупотреби, каде што сопружници или од членови од потесно семејство се и адвокати, и обвинители, и адвокати, и суди, и некоја слична комбинација. И практично започна полека-полека растурењето на правораздавањето на име на разни привилегии и поволности во однос на пари. До тогаш, значи, јас ќе ви кажам, не приказка, туку вистина, бидејќи мојата канцеларија беше во близина на судот и на патот за Битпазар, бидејќи тогаш имаше големо почитување меѓу еснафот, адвокатите со судиите, со обвинителите се почитува, но никој на никој не му бараше никаква услуга. Па сакам ова да речем. Ќе пројде некој судија кој што тргнал на кај Битпазар, па само ќе каже, адвокате, ајте молам до платата, ми требаат 100 денари, 200 денари, 300 денари да купам нешто, ќе ти ми вратам, ќе ги врати веднаш, бидејќи тогаш знаевме кој во левото тркало на автомобилот колку лепенки има или во десното тркало колку лепенки има. Тогаш сите се знаевме, се почитувавме и како професија и како луѓе, меѓутоа немаше никаква злоупотреба, никогаш. Како, например, да речеме, кога зборував сега за примерот од осигурувањето,
лица кои што наместо да бидат судени и осудени за осигурителна измама направена во судот, ги гледаме во судовите, во највисоките судски кругови. Лица кои што учествувале во разноразни помагања за надоместоци на штети, за овој зона, ги гледаме во највисоките врвови на судството кај нас. Со други зборови, се се испомеша, па се растури судскиот систем и со желбата да се реформира, се забавува, бидејќи странците сакаат тоа да остане така, да не се решава сега интензивно, туку малце по-споро, надевајќи се дека ќе се промени свеста кај судиите. А може ли да се промени свест кога постиците се исти заради действията што се правени исти? Значи не може. Само секој ќе сака да преживее до пензија, ако може да не биде откриен или да не биде актуализирана неговата злоупотреба. Како што од време на време во нашата јавност знае да прострои некоја злоупотреба, но се јас да не злоупотребувам со изнесување на мои кантариски примери, доволно е еден, за да кажам ланецот на злоупотребите што се прават во судовите, судството, осигурувањето, адвокатурата и така натаму и така натаму. Во рамките на злоупотребите, нашиот народ стенка од извршителите. Јас сум се обидувал на неколку наврати да кажам дека кога се носеше законот за извршување, се носеше во смисла да се растерети судството од одредени дејности, кои што би можеле да ги вршат и други лица надвор од судот, но како истурена рака на правосудниот систем под контрола на Министерството за правда. Тие извршители мислеа дека сега им е шансата и удрија јуриш на буџетот на Република Македонија, бидејќи таму беа најсигурните пари, а потоа удрија јуриш на населението, деречи му ја и кожата. Во моментот, најчесто се поплакува на извршителите и се бара промена на законот за извршување или враќање на извршувањето во судовите, каде што сепак имаше повеќе контрола и имаше повеќе можности за судска заштита за населението, а не да биде грубо пљачкано. И сега во рамките на ова ќе ви го кажам следново. Како одеднаш дојде народот, граѓаните, да плаќаат за потрошена, а не платена електрична енергија, уште на електростопанство во 1993 година, во 1994 година, 95-та, 97-та, 99-та, навака седно вчера. Значи, во Македонија постои закон за облигациони односи, каде што се кажува дека комуналните трошоци застаруваат по една година од денот на создавањето на условите за наплата на тие комунални трошоци. Ако не ги платиш, ако не ти ги побарат, толку е. Меѓутоа, една многогодишна пракса од оваа смисла предизвика судовите воопшто да немаат интерес за работа на разноразни платни налози и слично, па им дадоа на јавните фирми овластувања да може да употребуват факсимил од судот, како да е тоа направено во судот и евидентирано во судот, се со цел да се растерети судот, а со голема добрбање на јавните предпријатија. И така е, јавните предпријатија можат да се наплатуваат сега, кога веќе не се некој од нифи јавни, се приватни, како што е Евана, например, да се наплатуваат нешто што си го одржуваат сами
во живот. А населението ниту знае дека не платило, ниту некој му рекол плати. Туку се маткало тоа по подруми, по ходници, сека се прескакало и практично настанувале услови законски за застарување, на побарување да. Меѓутоа, дојде Евана како фирма која што беше заинтересирана да го купи електростопанство на Македонија, проценето на некаде околу 2 милиарди мисечини беше долари. Меѓутоа, во фазата на продажба или приватизирање на Евана, тогаш започна интересите да се намали цената за купувачот, продажната цена од страна на државата, за да му остане во джеб, а дел од тоа ќе се прелеи во джебот на продавачите, односно од тогашната влада. Во тогашната влада, 2002 година, значи, беше СДСМ и тие го продадува, меѓутоа се збореше дека Бранко Црвенковски и Буцковски земале мито од 100 милиони евра и тука настана кушлузот во односите меѓу Бранко и Буцко, затоа што не биле рамноправни во делбата. А потоа, една плавуша која што денови парадира во основен суд Скопје на Скопје, заедно слуша 3-4 лица, мислам дека беа и машки и женски, го блокира Скопје на секоја раскрсница во смисла да се предизвика населението да дознае што направиле Бранко и Буцко. Навистина, тоа помогна за паѓањето на СДСМ на изборите, да изгуби изборите 2006 година. Во меѓувреме, доаѓа сега новата влада, доаѓа новата власт, значи со Груевски. И Груевски јавно, преку медиумите, даваш изјави дека Република Македонија, односно таа влада, ќе го поништи договорот со Евана, затоа што е штетен за државата, затоа што не се наплатиле планираните 2 милиарди долари, туку се земале 500 милиарди долари на сметка на продажбата и еден мал дел рушвет. Па се слушаше, исто како за Бранко и Буцко, дека Грујо кажал, ако може на Бранко да му дадите 100, мене ќе ми дадете 200 милиони. Со оглед дека ова ситуација малце јас ја прикажувам како забава, меѓутоа е многу сериозна и е точна, австрийците се заканија дека ќе дадат Република Македонија пред меѓународна арбитража, затоа што е недозволено, која влада ќе дојде да си бара пари? Мито. На тужбата беше дадена пред арбитражата во Њујорк, од каде што се наговестуваше дека со сигурност ќе изгубиме постапката како Република Македонија и со сигурност ќе ги платиме трошковите кои што беа неколку милиони долари, може 30 на милиони долари, заради тоа што износот е голем, што е предмет на утужувањето. После еден известен период се најде решение како да се стише овој проблем, па ангажира адвокат, до вчерашниот председател на адвокатската комора на Република Македонија, Никола Додевски, кој што учествувал во посредувањето помеѓу Евана и Република Македонија, односно владата, односно Груевски. Го гледавме после тоа и како адвокат на Никола Груевски и на сите од врвот на ВМРО,
во основен судско објавен скопје, каде што со тоа посредство, да речеме, Евана повлекува тужба од арбитражниот суд во Њујорк и се согласува да се спогодат со владата на Република Македонија, односно со Груевски, за да остане да функционира тој договор што би имат вклучено со Бранко. Во рамките на ова, дадено е збор дека за сметка на 200 милиони евра, мито, дека ќе се создадат услови со политичка одлука, Евана да си ги наплати тие пари преку судските постапки од зачмаените документи за побарување на електростопанство, во смисла дека има многу застарени, ама они ќе ги оживеат. На кој начин? Постои законски начин, бидејќи сега кај што сака се најде дупка, се наоѓа дупка. Па тој начин е дека треба да се спојат само повеќе барања за извршување и со самото тоа стануваат еден збир, нешто што е од 93-94 година, заедно со побарувањата од 2010, 11, 12, 13, 14, 15, што е невозможно, но нашиве паметњаковичи, кои што воопшто народот него ни сака, туку сака само да го пљачка, значи, го направија тоа, затоа што на таков заклучок за спојување на постапките немаш никакво право ни на жалба, ни на приговор, на ништо, освен да поднесеш тужба до надлежен суд за стекнување без основ и слично, или за ништовност и слично, меѓутоа тие се врзани со големи такси, бидејќи големи се износите. Ако долгот бил, да речеме, 93-94 година, 10.000 денари, од тогаш до сега со камати станало енормно многу. Значи, во рамките на ова, извршните судии од Основен суд Скопје, два Скопје, не сака да прават такви заклучоци, па донесува судија надвор од Скопје, кој што почна да ги подпишува тие заклучоци, за да добие и право на граѓанство во Скопје, односно жителство во Скопје. По рамките на ова, почна народот да стенка, а Евана да си ги полни бисагите на сметка на политичкиот договор помеѓу Евана и владата, за да може да се надомести тоа што е врезено незаконски во джеповите на некој од власта, од владата на ВМРО да помане и ДУИ. Сакав тоа да кажам дека извршителите постапуваат по овие решенија, бидејќи тие се извршни наслови и се безмилосни во собирањето, односно во искористувањето на можности да се наплати секој динар во однос на побарувањето на доверителот. И секој ќе слушаме приказката дека најзаштитени се должниците во однос на доверителите, а всушност не е точно, бидејќи на доверителите им се даваат пари, дури кои што не ги заслужуваат. Преку измените на законот за нотарите, каде што им се допушти тие да донесуваат решенија со дозволи за извршување, во смисла да наплатуваат подноставена фактура која што ќе стане правосилна како вистинско барање, иако со разноразни манифестации и малверзации, половина од луѓето не знаат како станале должници на некого, бидејќи немало никакво уредна достава, уредно известување. Меѓутоа, законот кажува дека нотарот не е графолог па да истражува дали е подписот од лицето или не. Значи, никој не е одговорен за ништо, само собира ги парите,
Нигде не се контролира ако немаш пари, не можеш судска заштита да добиеш и така, значи во рамките на ова целосна поддршка давам на, како тоа да го кажам, поддршка давам на желбата на владата на Заев да направат реформи во законот за извршувањето или едноставно да го вратат извршувањето назад на судовите, каде што ќе имаат право на судска заштита и должниците. Вака немаат право на ништо, никаде. А истовремено, милиони евра ќе се слијат во буџетот судски, наместо да се слемаат во буџетите кај поединци, извршители, па дури и нотари, па не знаат што да им прават на парите, па станаа најголемите инвеститори на станови во Македонија, заради тоа што сакаат да ги вложат негде парите, затоа што ако ги чуваат, ќе биде тоа толку очигледно, а вака кога се вложуваат во градби, кој знае, дали сите ќе дознаат која градба е на овој извршител, која градба е на овој нотар и така натаму. Значи, со други зборови, давам охрабрување што побрзо на дневен ред, наместо високата политика, наместо граѓаните да станат експерти за меѓународни односи, граѓаните да бидат заштитени со овие два закона кои што им ја извадија душата во изминативе неколку години. А, имам по знаци од режијата, повторно треба да настапи време за реклами. Авангарната граска или патувачка убавица ќе се паркира во мојот двор. Kia Ceed од 12.590 евра. Почувствува ја забавата на возењето. Кога не си веќе дете или кога твоето дете ќе тргне по својот пат. Тоа е времето кога можеш да живееш како што сакаш. Тоа е времето кога можеш да ја слушаш твојата музика гласно. Или да експериментираш со себе. Без да се плашиш, да се изволкаш. Време е да живееш по своите правила. Новото Kia Rio. Твое време, твои правила. Свртете нов лист и стартувајте ја најсилната емоција. Засилете ги вашите очекувања. Очекувајте активирање на сите сетила. И забрзајте кон новата инспирација. Поставете го сигурносниот појас. Полетуваме. Новиот Kia Sportage. Моќно привлечен. Kia Motors Македонија.
Еве де уште еднаш на екранот, да ја продолжиме емисијата со тоа што би укажал сега дека може би треба да поразговараме околу департизацијата на власта, департизацијата на животот воопшто, кога бевме во социализмот, се викаше монизам, дека едно мислење, но тоа едно мислење подразбираше дека прво мислиш на обшеството, на државата, на сите, па на крај на себе. Затоа се создава материални добра, булевари, згради, фабрики и се. Да се обезбедува станови за млади брачни двојки и стично. Сега, како дојде до таа промена? И јас ќе ви кажам дека воопшто не бев свесен дека настапуваат промени, а промената помагав да се направи јас во мојата канцеларија. Во мојата канцеларија е формирана првата политичка партија во Република Македонија, а тоа е Лигата за демократија. Тогаш беше се уште така малце неизвестно каква ќе биде реакцијата на власта, бидејќи заговаравме плурални интереси, плурализам, тоа значи дека треба најмногу една партија да има повеќе партии кои што ќе се надпреваруваат со своите програми, со квалитети и ќе овозможат на граѓаните поспокоен, побогат и поумав живот и иднина. Во рамките на ова, професорот Димитар Димитров, потоа професорот Ѓорѓи Марјанович, потоа адвокат Крсте Каракамишев, потоа адвокат Христо Петров, потоа адвокат Крсте Назлиевски, еден со мустаки како јас, неговите подобри, и јас ја основавме Лигата за демократија во мојата канцеларија, но професорот Димитар Димитров беше само како и носител на идејата, но не беше и член на Лигата за демократија. Во рамките на ова, ние ја направивме програмата, го направивме статутот и приложивме изјави заверени во суд, за да бидеме членови на таа Лига за демократија. Во рамките на ова, не знаевме дали треба документи да се дадат во архивата, или кај министерот, мислам, Александар Стојановски се презиваше тогаш, или кај негово кабинетот, министерот за внатрешни работи. Одлучи професорот да ги однесе документите кај министерот, сметајќи дека министерот ќе ажурира работата преку архивите. Така да, ние сме првата партија во Македонија, но не сме први регистрирани, затоа што во фиоката кај министерот била документацијата за регистрација неколку дена, но тогаш моравме да ги кажеме сите податоци и се очекувавме дека може би ќе не викнат во полиција, а може ќе ни се заканат и со затвор и слично. Се тоа што го кажувам дека тоа беше партија на Центарот, граѓанска партија, и со душа го чекаа ставот на оваа политичка партија сите во Македонија, освен партиите, институциите, судовите, обвинителите, сите. Во рамките на ова, значи не останавме само ние пет, току имаше пристапија многу членови, но имаше членови од разни националности. Тогашниот закон за регистрирање на политички партии не дозволуваше еднонационално членување,
Тоа можеше да се прави во разни издруженија на граѓани и слично, заради фолклор, заради ова, заради ова, меѓутоа не и за политичка партија. Ова е дел од историјата за како влезе плурализмот во Македонија, а сега уште еден дел од историјата како тоа изгледаше дека не смееше политичка партија да биде еднонационална. Тогаш ПДП, политичката партија, бидејќи мораше да се регистрира со членови кои што не се само албанци, го зема колегата Душко Апостоловски, Душко Апостолов, извинете, кој што, тој е адвокатон, Душко Апостолов, кој што стана подпредседател на таа партија ПДП, со статус на подпредседател. Потоа слушнавме приказки дека за таа работа му било платено неколку стотини илјади марки, дали е точно или не, тоа не е важно. Важно е дека не можеше да се регистрира една национална партија со членови од една националност. Се регистрираше таа партија и сега во рамките на измените на Законот за регистрација на политичките партии се тргна таа обврска дека не може партијата да биде еднонационална, па затоа стана сега еднонационални многу партии и сите го зема национализмот пред себе, кој што им е како водилка и како стожер на членството по национална основа, па полека-полека од животот на граѓаните во Република Македонија едни со други, полека политичките партии направија заради националистичките пристапи, а во името на националните пристапи, направија да се живее во Македонија веќе едни покрај други. Поранешните врски што постоева меѓу населението од разни вероисповести и националности полека-полека потнаа да бледнеат и сега представуваат редок бисер, каде што не можеме да се израдуваме дека има и такви лица млади кои што воопшто не водат на сметка на националната припадност, туку гледаат на тоа дали си се допаѓаат едни на други, дали може да се видат заедно во животот на покуси или подолги патеки, како во брак, да речеме. Така деновиве, со големо задоволство, проследив една вест за една млада брачна двојка, албанка и македонец, ама презимето ми се чини беше српско. Ама македонец. Во рамките на ова, сакам да дадам еден предлог. Сите сакаме да се стремиме сега кон граѓанско општество. Ама тоа не се прави декларативно. Тоа се прави со законски решенија. Се поништуваат сите закони кои што беа наменски направени за да може да се направи овој хаос што се направи на национална основа. Значи, потребно е ново законодавство, каде што ќе има задолженија, како што беше првиот закон, кој што кажуваше дека не може да се прави еднонационална партија. Може разни издруженија заради култура, заради јазик, заради фолклор, заради спорт, да бидат и со една национална група. Меѓутоа, не и политичките партии, кои што треба да го креираат животот на луѓето, млади и стари, во моментот и за виднина. Затоа што треба да имаме лица, визионери, како сакаме да изгледа Република Македонија во наредните 10 години,
Па за наредните 20 години, што треба се направи за да се создадат услови после 20 години да бидеме уште по-богато обшество, не само материално, туку и по дух, како, например, сите сега во однос на договоров за признавање меѓу Грција и Македонија, значи, сите во него гледаме сега како едно решение кое што треба да ни ги подобри односите со грците. Не е точно. Македонците и грците апсолутно не се во лоши односи. Во лоши односи се само политичките партии, бидејќи храниќи го населението, своето гласачко тело со национализам и шовинизам, си создаваат гласачки тела, за да може да обстанат на политичката сцена, за да може да користат разноразни бенефити, привилегии, па дури и пљачкање во името на тоа што во моментот се во одредена структура на власта и слично. Значи, во рамките на развојот на граѓанското општество треба да ги создаме, да ги создаде новата власт сите предуслови за да може да претендира на тоа дека нивното доаѓање било вистинското чудо и потреба не само за промена на името на Република Македонија. А кога сум сега со зборот кај името на Република Македонија, сакам да го кажам следното. Дека апсолутно не беше замислено во рамките на Обединетите нации дека Македонија треба да преговара со Грција во однос на името, туку во рамките на тоа беше кажано дека Македонија и Грција треба да разговараат за името. Одеднаш, бидејќи во политиката залута лица кои се односат подалеку, не знаат, а истовремено нема семејства за да знаат како тоа се гради заедница, да не беа политичари и да не беа министри, немаше бидат оженети, како сега, да речеме, читам повесниците во дневниот печат, дека еден млад политичар, многу години висок функционер и тендерджија во здравство, во образование, се оженил. Тоа значи, како можеше се создава една слика дека тој ќе придонесе за Македонија, за моите внуци, вашите деца внуци и така натаму, кога тој нема собствено семејство, како ќе знае што треба да направи за државата. Затоа мислеа дека сите тие им падна секирата во мед, како што мели народот, па требаше само за себе да го саркаат медот и го насаркаа над 18 милиарди евра. Па во рамките на ова, сакам да кажам дека Заев навистина беше многу позитивно настроена личност, со позитивна енергија. Европа го прифате како позитивна личност, како позитивен политичар. И сега Заев треба да ја симнува топката во смисла да се врти повеќе на економијата и на внатрешниот план, бидејќи за надвор се направи се, што зависеше од него. Дури ние и скалпот да го дадеме на грците, нема биде доволен ако меѓународната заедница се уште сака да го одржува хаосот, а не да го реши проблемот. А тие не сакаат да го решат проблемот. Како, например, проблемот во Македонија за прв пат настана со територијалната поделба, кога се симна лицата од планините и стана граѓани, за да може
да се промени структурата на населението по градовите во Република Македонија, а со самото тоа се намалија општините од 130 на 70 и се направи една джунгла во која што коджабашиите си ги поделија териториите и секој си го црпи богатството од населението каде што доминира таа политичка партија. Значи, во рамките на договорот зимето, сметав дека треба да дадеме согласност да се промени, освен, да речеме, Република Македонија, нека биде Северна Македонија, зашто автоматски се укажува дека постојат и јужна, и источна, и западна. Што е практично точно, бидејќи Македонија била поделена на четири дела. На србите, на бугарите, на грците и на албанците, со еден мал дел. Значи, во рамките на ова, сметам дека за името воопшто не е проблем. Меѓутоа, сега ова ерга обнес предизвикува многу нејасноти, проблеми и нерешливости, дури за тако нешто. Прочитав и господинот Флуере кажува дека премногу оптеретен до овој договор со детали, кои што абсолютно се непотребни и ќе го забават спријателувањето меѓу македонците и грците. Апсолутно мислам дека меѓу македонците и грците постои големо пријателство. Еве, сега ќе почнат годишните одмори, па видете да милјадници македонци се. Видете ни Скопјево. Стотици грци шетаат како туристи. Значи, станува збор за политичарите и политиките, не станува збор за населението, дека не е пријателски настроено и слично. Во рамките на ова, сакам да кажам дека колку и да сакаме, НАТО и Европската Унија ќе бидат сепак наша далечна иднина. Да речеме, ние на НАТО сега, како да ви кажам, не му требаме. Половина од командово се натовци, бидејќи се платеници во НАТО за плата, војуваат, освојуваат делови од светот, во Азија, да речеме, или во Блискиот Исток. Значи, НАТО и онака нас нема како жива сила, дава работа и плата. Тоа значи дека што ќе сме му како организација? Ниту сме финансиски толку важни за да учествуваме во финансирањето на НАТО, бидејќи секоја членка на НАТО практично издвојува од својот национален приход, годишен приход и го дава на НАТО за развој, за набавка на оружје, опрема и така натаму и така натаму. Значи, не сме толку необходни за НАТО. Во моментот малце се правиме важни, бидејќи за нас интерес пројавува источниот блок, ама тоа се високи политики за населението. Апсолутно, воопшто тоа не треба ни да биде предмет за разговори, за разни тактики и стратегии, тоа е само предмет за информација, бидејќи нас не е доволно дека истокот, како да речеме господинот Путин, председателот на таа голема квалитетна држава, значи, тој кажа дека на Македонија и се благодаруваат и должат тоа што Македонија ми е дала писменоста на сите словенски народи. Што сакаме повеќе да? Ние не и требаме на Русија како држава членка за не знам каков блок. И требаме само како земја со многу писменост, од кај што произлегла писменоста и кај што има многу паметни луѓе. А нема луѓе со бицепси за да учествуваат во разноразни војни. И на нив не им треба. Еве, гледайте сега, Трамп веќе најавува вселенска војска. Значи, не им требаат војници што ќе дадат пешки, им требаат војници со ум кои што ќе раководат со оружја, водени преку сателити. Тоа е и за русите, тоа е и за американците, тоа така е и за кинезите, па и за некои други поголеми светски сили. Значи,
Ние во моментот се чувствуваме како важни и тоа ни е доволно, како душа на град, се бори истокот и западот за нас. Не е точно. Ние сме само една замислена точка меѓу истокот и западот, но едните не фалат заради тоа што сме им дали писменост, не јас, туку нашите предци, а другите не фалат како многу добри луѓе кои што лесно се обучуваат и прифаќаат армиски навики за да може да бидат под командата на војските на НАТО. Значи, во рамките нова, јас би предложил трето, господинот Зоран Заев, да направи што побрзо може економска консолидација на државата за македонците да станат туристи, да шетаат во светот како американци. Бидејќи, ние знаеме, во времето кога не бевме плечкосувани од разноразни љупчовци, николовци, сашовци, ахметовци и слично, тогаш богатството беше на сите распоредено и знаевме да шетаме по светот и ние бевме американци. За грци, за бугари, за румуни, за мачари, за австрици, за швајцарци, за италијанци, за американците бевме американци во нивниот поим на висока, висок стандард и слично, затоа што, да кажеме, бевме слободни со примања толку колку што ни овозможува, ама ни овозможува и шетање ни светот. Бевме туристи. Сега, единствено шетаат ни светот, само тие што се дилери на дрога, само тие што се со разноразни високи плаќања од странски фирми и институции и љубители, ако треба и до гуша да се задолжат, ама да ги искористат ефтините билети на Визер и на некоја друга компанија, за да прошетаат, ако треба, ќе гладуваат, ама да прошетаат. Во рамките нова, позитивно што го пренесуваме, Заев да направи што побрзо македонците, ама не македонците како националност, граѓаните, државјаните на Република Македонија, од најмало до најголемо да станат туристичка сила во светот. Ние не можеме да станеме воена сила, не можеме да станеме ни економска сила, но интелектуална сила и туристичка можеме да станеме. И сега, да привршувам полека, кога зборувам за тоа дека Заев треба да направи што поскоро услови за економски раст на државата, еве му еден совет. А тоа е, подхитно да го реформира делот од судството, да формира, да се формираат посебни делови од судството на чисти луѓе без опашки позади себе, не со тоа што ќе препорача партијата кој да биде, туку се знаат меѓу себе стручњаците по области кои што во моментот некој од нив дури и се прикриени, страфимње и срамимње да се појават затоа што не може да конкурираат со подигрена политичка партија. Значи, што поскоро да се преземат законски мерки во однос на замрзнување и одземање на незаконски стекнатите богатства, а тоа се решава со една афирмација брза и едноставна, не треба многу политика, за носење на посебни прописи, малце поддетални во однос на испитувањето на потеклото на имотот. Одма ќе се заледат парите, имотите, одма ќе се создадат услови за враќање на паричните средства на државата, каде што паметни луѓе ќе го распоредуваат буџетот на паметни инвестиции, кои што ќе обезбедуваат не само иднина, туку и сегашност, бидејќи со вртење на парите тука, се создава поголем обрт, се создава поголем промет, се создава поголем приход на државата во смисла на одговорно очување се и ќе има државата позадоволни граѓани и позадоволни млади луѓе кои што не ќе мора да размислуваат дека
својата иднина треба да ја гледаат во странство. За ова што го зборувам, веќе најавувам, доколку ме покани ова телевизија или некоја друга, во наредните 10 до 15 дена, со дозвола на моите клиенти, да ги дадам цединјата со списокот на лицата кои што располагаат со овие над 18 милиарди евра, со име и презиме, со својство, со банката каде се наоѓаат паричните средства, со сметките кои што, како се движеле, за да може органите полесно да им влезат во трагата на парите и во трагата на опаричувањето, на инвестирањето на парите во разноразни објекти, од коцкарници, бродови, авиони, па до разноразни акции, како да речеме, поранешниот градоначалник на Карпош Јакимовски Стефчон, според документите кои што ги имам на располагање од моите клиенти, бидејќи тие ги имат донесено во мојата канцелярија за употреба јавна, значи над 17 милиарди евра готовински пари во банки во Европа и во Deutsche Bank, а и истовремено над 34 милиарди, милиони евра во акции во Volkswagen во Германија. Значи, такви како него има 70, па се внесуваат паричните средства опљачкани од буџетот и во телекомуникациони некои фирми, кај нас и во странство, се внесуваат во градежништвото, кај нас и во странство. Значи, ќе помогнам со знање, со дозвола на моите клиенти, а може би и со активно учество нивно во една ваква емисија, да ги дадеме податоците за кои лица станува збор, колкави износи имаат, каде ги имаат и слично, како, например, што не е тајна, дека само фамилијата која што владееше со Република Македонија до пред извесен период, има над 8,5 милиарди евра. Некој од нив во една високо развиена арапска земја, блискоисточна земја, ја прославувал и првата милиарда евра, за што потрошил меѓу своите пријатели, за да им се покаже кој е негде неколку милиони долари за одбележување на денот кога станала првата милиарда собственост на тој наш висок функционер, политичар, сограѓанин и слично. И сега, за прикрај, да кажам дека, знаејќи го менталитетот на лицата од предходната власт, кој менталитет е прошаран од идеолошки криминал, па се до економски криминал, па и до класичен криминал и до физички ликвидации се, сакам да кажам дека Љупчо Георгиевски се уште го нема вратено трошокот што го направи по негово барање од над 360 000 евра со создавање на услови тим за одбрана на македонците во ХАК. Од 25-те јавноста само слуша, но 23-ца се спасија благодарение на мене и моите докази, меѓу нив и Љупчо Георгиевски. Останаа само да бидат жртва Јохан Тарчумовски и Љубе Бошковски, за да Македонија има рамнотежа со другите републики од поранешна Југославија, каде што имаше големи меѓунационални судири и крвопролевања, како што се во Хрватска, во Босна и Херцеговина и на некои други места. Сакам да кажам дека Љупчо Георгиевски треба се застрами,
што упорно го спомнувам неговото име и кажувам дека е најголем непријател и предавник на Република Македонија, а должник на мене лично, бидејќи јас го знам него, кога Халерот, мојот колега адвокат, комшија до мојата канцеларија, му даваше пари за да се прехрани, затоа што татко му немаше што да му пушти од локалитетот каде што неговото семејство живееше, не му даде ни една овца за да е може за да преживее. Значи го одржува ВМРовците, како што беше тој мој комшија колега. И затоа, кога слушам како се чепати и кажува дека он е толку богат колку што еден среден бизнисмен, богаташ во Македонија, епа да ви кажам дека ЦД-то со документите за неговото богатство го има еден од моите клиенти кој што го дава на располагање за и тоа да биде објавено, а тоа е од перени пари од буџетот на Република Македонија со неколку милиарди евра. А имотот на другиот дел од фамилијата е над 8,5 милиарди евра. Значи, сето ова, Зоран Заев треба да го има предвид, не како тој да си го зголеми буџетот, земајќи им рекет на овие луѓе што ќе бидат обелоденети нивните имиња и сметки, туку Зоран Заев треба да организира преку институциите на системот со нови лица, не со тие кои што се од последици од партиските распределби на многу значени места во државната управа, значи да земе и да им ги блокира имотите преку еден обичен закон за испитување на потекло на имот, тука и во странство. А ќе ги добие податоците вака сервирани на тацна. Истовремено, сакам да кажам дека Лјупчо Георгиевски должи и за еден негов пулен што му ги пере парите, му ги переше и му се уште му пере пари, кој што е клиент во мојата канцелярија само за да не биде ликвидиран. Заради тоа што многу знае и многу им переше пари, се извинувам за непристојноста, ама ми влезе некоја мушичка во окото. И сакам да кажам дека трошоците за тој човек за кој што тој рече јас да ги правам и дека ќе ги надомести, изнесуваат негде околу 230.000 евра, кој што исто така треба да ги врати и да не се прави на тошо дека, еве, сега нема начин, има начин преку истиот човек, кој што и тој го знае, јас го знам, како што ме поврзуваше за да може да работам за ХАК и да му помогнам на Лјупчо, така се нека биде во обратна насока и нека најде начин да му ги даде парите, да ми ги донесе мене. Да ми ги врати Лјупчо, пошто му е срам да дојде, едно кафе да се напие кај мене во канцари и да ми ги донесе парите. И истовремено го поканувам и Сашо Мјалков да ми ги врати 800.000 швајцарски франци, испратени од родолјуби од Македонија, кои што ги пуштија на сметка со картичка пластична во една од банките во Република Македонија, но јас не знам во која, затоа што ми го донесе писмото неговиот пулен што му ги переше и му пере се уште пари, ми донесе писмото, кажувајќи колку е моќен Сашо Мјалков, дека дури и мојата пошта може од пошта да ја разгледува и да ја зема, така да тој ми го донесе ковертот со содржината, но без картичката и без налепницата за посебната, како се вика тоа, за посебните знаци за сметката за подигнување на парите, за тоа што јас дознав од него дека така се случило Сашо Мјалков, не му требале моите пари, ма да покаже моќ. И ми ги блокирале парите на начин што тој ги ја земал шифрата, а овој ја земал картичката. А парите останаа заробени кај некој од нив, или се во банка, но не се кај мене. И јас го молам, Сашо Мјалков, бидејќи неговиот пријател и мој клиент,
кажува дека ова вака се случило, затоа што тој ми го донесе писмото што Сашо Мјалков го земал од пошта, односно поштарите му го однеле во кабинетот кај него. Значи, а јас да се обрелам образ пред луѓето кои што ги пуштиле наменски парите или пред нивните потомци, може би некој од нив веќе и умрел, значи, да ги вратам парите, бидејќи не се употребени за одбрана на Македонија во Хаг, односно преку Љубе Мошковски и преку Јохан. Сакав со овие зборови да привршувам и да внесам оптимизам во Македонија. Освен криминалци, има и многу големи домаќини, тие се многу побројни, 99% од населението се домаќини и тие што останаа се всушност домаќини, само една мала бројка остана во Македонија, затоа што ако искочи надвор од Македонија, а Западот точно ги знае тие работи што јас за сега ви зборував, кој каде и колку пари има, така да на нив им е страф да се движат надвор од Република Македонија за подолго време или многу јавно, затоа што странците ќе им ги собличат и гаќите и ќе им ги земат и парите. А овдека тие се чатоват, бидејќи се уште имаат во структурите на власта дел од своите пулени и лица кои што им должат заради разноразни привилегии што ги уживале со нивните поставувања на одредени високи позиции во локалната самоуправа, во јавните предпријатија, во државните фирми, во разноразни надзорни одбори и така натаму, каде што доаѓале приливи, приходи и по неколку десетици илјади евра месечно од заземањето на местото во некој посебен одбор во посебни фирми стично. Сакав да кажам дека има потенцијали, има многу млади луѓе кои што се стручни и способни, подковани во секој аспект, посебно подковани и од аспект на современото живење со високата технологија, електроника, компјутери и слично, јазици. Значи, Македонија има излез, бидејќи од секогаш та имала на располагање домаќини, вредни луѓе, школовани луѓе и многу паметни, како што ќе споменам сега за еден господин, кој што е меѓу првите интелектуалци што си дошли во Македонија, еден професор Аксенти Гарнаров, кој што е сега во години, меѓутоа тој е првиот постдоктор, јас до неговото запознавање со него не знаев дека постои постдоктор, тој е доктор на докторите, значи стручњак на стручњаците, и дека за него многу фирми во Америка, во Јапонија, во Германија се грабале за да го придобијат, давајќи му бланко чекови да си пише колку пари сака, само да биде вработен кај нив. А тој си дојде тука во Македонија, формираше со еден господин Саво Панчевски и со уште еден, жал ми е третиот, не можам да се сетам на името, формира една екипа за штампани, како тоа да кажам, штампани картички, кои што до ден денеска се барани ни светот, па дури работат и за потребите на НАСА, за авионската индустрија во Англија, во Франција, во Русија и слично. Значи, тој Аксенти Гарнаров е поимот за тоа дека во Македонија може да се функционира, иако е мала земја, ама со ум. Значи, не мора само со бицепси и со бројност. Со други зборови, има иднина за Македонија, да не стекирате, и да се видиме наскоро доколку ме покани некоја телевизиска куќа за да ги изнесам во јавност податоците за имателите на тие опљачкани над 18 милијарди евра. Благодарам.